Наместо до домовите, гасот да се носи до градовите. Домаќинствата наместо гас да добиваат топла вода за затоплување, предлага премиерот Димитар Ковачевски, повикувајќи се на светски искуства. На овој начин, смета тој, бенефитите од гасот ќе стигнуваат побрзо до граѓаните и за многу помалку пари. Новиот концепт е изградба на когенеративни централи на влезовите од градовите или на одредена точка во градовите, каде што доаѓа гасот, а до куќите оди топловодна мрежа, така како што е во градот Скопје. И тогаш нема потреба од огромни инвестиции на домаќинствата за да купуваат фурнуси, бидејќи тоа е скапа опрема, меѓутоа и прилично несигурна опрема. И според мене подобар концепт е изградба на когенеративни централи, така како што се планира за Битола, и затоплување на градовите. Ова веројатно ќе значи и ново планирање околу изградбата на секундарната мрежа, за која досега има заинтересирано две компании. Изградбата на самата мрежа секундарна, најголемиот број на концепти се јавно-приватно партнерство. Ние веќе имаме тендер отворен, на кој што се пријавени две турски компании. Меѓутоа, сега, согласно со новиот развој на технологиите, не гас до дома, туку топла вода до дома, а правење на когенеративни централи, ќе треба да се обмисли одново концептот, за да може да се реализира на најдобар начин и да може да биде релевантен за наредните неколку децении. Во моментов, магистралната гасоводна мрежа е целосно завршена во Битола, а во Тетово и Гостивар е со реализација од над 80%.